Ovike tako. Ja skoki odam berao samo ovaka prav. Mi se zgovorim sam, ništa ne gi razbiram. 15 minuti. Топ си киче. Врска неам. Еднош мене со велгошка ракија, пола се отруја луѓето. Јас дека се ти на 30 степени ракија научени, велгошка на 70. Ги напок синкиротров си му дал. Не ми беше тоа бетот. Сакав нешто друго да кажам на дете во запуштиве женачки, јадачки, пијачки, абе со пијачка јагне, заклавте 2 година, ама не. Не може да. Не може, никај дане. 500 денари море килото. 10 кила, 5000 денари. Кој ќе го испечи што ќе се напред ко зајче, кој ќе касни побрзо. За 5000 денари море ние свадба ќе направевме дома на времето. И па и сега. Тешки времења дојда. Јагне, значи, останавме без јагне, што останавме. Знаеш дека љубоморен мислам на вегетаријанци, ќе си направат похована брокула, например, у собствено сос. Еј, мераци ја те фатет. Шо време дојде бе на тревопасниве да сме љубоморни, виде? Шо ме гледаш, море, така, шо ме гледаш, дај бе дете една песна, жити све, празнике да се изнарасположиме, па шо сака нека бидит. Ајмо, тераме!